Скоро сите деца на улица се роми, потенцира Васка Байрамовска Мустафа, советничка на омбудсманот по повод меѓународниот ден на децата на улица. Деца потекнуваат од семејства кои што живеат во крајно лоши услови на живење, значи во субстандардни услови за живење, без вода, без електрична енергија, без никакви можности за нормален раст и развој. Родителите се со многу ниско, ако не и без никакво образование, без работа, единствено екзистираат или преку питачени или евентуално преку обезбедување на право социјална заштита. Според Байрамовска Мустафа, на проблемот не се гледа сериозно. И сметаме дека овој протокол, доколку се оди по утврденото како норма, како правило во протоколот, може да ги даде сериозните податоци, но фактот дека ние секојдневно сме сведоци на деца кои што не питачат сами, питачат и со своите родители, питачат со други лица кои што се, а може би и не се нивни близки, укажува на потребата од многу посериозен ангажман на надлежните центри за социјална работа. Оваа состојба во која се наоѓаат, лесно може да ги направи жртви. Можат лесно да бидат жртви на секакви злоупотреби, секакви манипулации, вклучително да бидат дури жртви на трговија со деца. Кое е решението? Најсоодветно решение според институцијата Народен правобранител е да може да се работи со овие деца и со родителите подедна. Байрамовска Мустафа потенцира дека во земјава има 3 центри за згрижување и само 75 деца се на улица, но во реалноста овој број е многу поголем.